Ченка да ќе го засени оризот 100 хектари површини кои беа планирани за ориз ќе бидат заменети со крскокултури, тоа е претежно со пченка. Виничките оризопроизводители ги преполувуваат оризните ниви не по нивна воља, туку по налог на природните временски услови. Водостопанското претпријатие минатата недела го објави сеидбениот план согласно условите за наводнување. Ги наводнуваме следните полиња: во Јакимово, Виница, само Јакимовско поле, и во Зрновци, Лака и Стара Лака. Другите полиња се предвидени за крски култури. Ние пред сезоната го чистивме левиот канал и е изчистен до крајната дестинација наша, и беше предвидено да се наводнуваат и Морошко поле, Видовишко поле, Теранско поле, но поради немањето на вода, вода ќе се пушта само до Зрновци за ориз, а по потреба за крски култури ќе се пушта до Борилчево и натаму. Го направивме овој план, иако мора да истакнам дека скративме некаде, речи се, околу 2000 и нешто хектари, а треба да скратиме уште 600. Тоа би значило дека со овие скратени сега полиња, во моментот, ние се уште не сме добри. Се уште ќе имаме проблем во текот на годината. Значи, се уште ќе има рестрикција на вода, ако остане вакво времето. Значи, дефинитивно ќе има рестрикција, што значи нема да има цело време вода во оризовите полиња, исто така и во Свети-Николскиот и во Штипскиот дел. Ќе има денови каде што ќе се пушта вода, распоред на пуштање на вода, и денови каде што ќе биде сопрена водата. И сето тоа мора да го испочитуваме, затоа што не е тоа наша желба, тука едноставно мораме за доброто на сите. Земјоделците, вакви рестрикции не паметат во последните десетина години. Во Виница, површините под ориз се движеа од 150 до 180 хектари, а сега се сведени на максимум 80 хектари. На нашите полиња, доминантна култура на површина од 380 хектари се очекува да биде пченката. Пченицата и јачменот се застапени со по 350 хектари, 35 хектари ќе бидат под тутун, 122 хектари со индустријска пиперка, а во пораст се и површините под граф, кои ќе се сади на 40 хектари. Инаку во Виница, сеидбата на оризот се очекува да започне веднаш по великденските празници.